Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојдовте во уште едно издание на емисијата 15 минути со на програмата на ТВ каналот ВИС. А се разбира и ваш вечерашен гости во оваа емисија е Драган Јанков, доскорашен директор на Средното општинско училиште Никола Карев од Струмица и претседател на организацијата на училишен спорт на Федерацијата на училишен спорт и на Македонија и овде во Струмица, но на ниво на федерација одговорен за кошарката. Добро вечер, добро дојдовте во емисијата 15 минути со. Добро вечер и огромна благодарност што ме повикавте, бидејќи имаме нешто ново што се случува во Светската училишна кошарка, исто така и нешто ново се случува и во струмичката кошарка. Така. Значи имаме два убави поводи, до главен повод е она што деновиве беше завршено, а заврши светското првенство во кошарка за средни училишта, кое се одржа во Белград. 8 дена бевте таму, си дојдовте од Белград деновиве и со какви импресии се враќате од Белград? Па најпрви морам да кажам дека самата организација беше на едно многу високо ниво. Едноставно, Српската федерација на училишен спорт вложила многу напори, сето тоа да успее. Беа ангажирани 5 сали, каде што се спроведуваа надпреварите. Имаше 11 екипи од цел свет во машка конкуренција и 16 екипи во женска конкуренција. Сите учесници, технички лица, организатори беа сместени во ексклузивните хотели во Белград, Кроун Плазе и Холидей Ин, така да и тука учениците и сите учесници на светското првенство беа презадоволни од условите што ги нуди Белград. Беа ангажирани повеќе превозници и сето тоа течеше во најдобар ред. Така. Ако не беа локалните организатори од Белград, сигурно ќе имаше многу слабости и навистина вложија многу напор да ова првенство протече во најдобар ред. Така, Белград, впрочем, не само сега, многу години наназад и децени се покажува секогаш како добар домакин, добар организатор на разни спортски надпреварувања, нели, од европски и светски ранг, и не се сомневаме дека било така. Импресиите се, велите, одлични. Во какво својство Драган Јанков беше во Белград на ова светско првенство? Па, јас сум член на техничката комисија на Светската федерација на училишен спорт, во која членуват 8 луѓе од целиот свет, од Бугарија, од Србија, од Хрватска, од Кипар, од Холандија, од Белгија и од Кина. Од Кина. Имавме еден представник од Русија. Меѓутоа, сега следува повторен избор и од активностите што ги правивме во текот на овие 4 години, ќе се прави нов избор, меѓутоа може би да влезат и други членови, бидејќи некои се повтор пат во оваа комисија, така да очекуваме... Тоа е комисија специјална за кошарка, така? Специјална за кошарка и случајно се занимаваме со проблемите во кошарката. Така. Ние имаме улога, најпрвин, да ги прегледаме салите, во каква состојба се. Најмногу се обраќа внимание на хигиената, каква е хигиената, ги запознаваме со правилата на домакините во салите. Имаме состанок со сите Head of Delegation, водачи на екипите, состанок со сите судии, ги запознаваме со правилата на АСФ федерацијата. Има некои измени во нашите правила во школскиот спорт, ги запознаваме сите учесници, се што ќе се случува на надпреварите и
вршиме акредитација на сите екипи. Значи, прегледуваме пасоши, години на раѓање, училишта, подписи за антидопинг контрола од родители. Значи, тоа е на многу високо ниво. Така. Се контролира и тоа е многу значајно дека освен таквата работа вршиме едукација на самите спортисти. Друго, на самите надпревари, освен што внимаваме на регуларноста на надпреварите, внимаваме и на однесување. Ке почнам од самите учесници, од учениците кои настапуваат во играта, од нивните тренери, од нивните наставници, од однесувањето на судиите, од однесувањето на организаторите на надпреварите, записничка маса. Значи, одговорни сме се да биде во најдобар ред. Така. Какво е чувството, господине Јанков, да се биде дел од 8-те најважни луѓе во училишниот спорт во светот? Нели, за кошарката, зборам. Вие сте представник, значи единствениот представник на Македонија во таа комисија. Да, сигурно чувството е прекрасно. Да, голема чест, нели? Да бидеш во овој круг на луѓе од Светската федерација, познати имења од спортот, од сите спортови. Така. И селекцијата се прави според CV-ата на сите кандидати, обично се пријавува. Треба да се заслужи таа позиција. Треба да се заслужи. Така. Тоа го права комисија од Светската федерација, така. каде што се од сите земји представници, тие вршат и интервјуа. Супер. И се бират членовите на Да им појасниме на гледачите, значи вакви комисии во рамките на целата Светска федерација на училишен спорт има повеќе, колку што има спортови. Значи таква комисија има во ракомет, во одбојка, во кошарка, вие сте во кошарката, така? Јас сум во кошарката така. И повремено организатори на баскет 3х3. Супер, одлично. Освен тоа што рековте дека безпрекорно беше организирано ова светско првенство, дека сите нешто помина по посакуваниот ред, нели, како што доликува на една вакво големо надпреварување. Какви се вашите впечатоци околу квалитетот на кошарката што беше прикажан? И кои се репрезентациите кои доминираа во машка и женска конкуренција? Па можам да кажам дека квалитетот е во многу голема нагорна линија. Така. Поготово последните години. Ако направиме споредба, пред 4 години имавме такво светско првенство во Хераклион. Значи, после 4 години имаме друго светско првенство во Белград. Можам да кажам дека квалитетот е за една класа подобар од пред 4 години. Така. Значи, кошарката напредува. Кошарката во Европа, поготово европските, меѓутоа ќе кажем и за светските екипи кои беа присутни таму, морам да кажам дека отисла многу напред. Така. Во однос на... Впрочем, како она истото го докаже и Европското првенство во кошарка, што неодамна се одржа, нели, во неколку земји, и таму констатацијата на стручњаците е дека кошарката во Европа напредува. Оди во многу нагорна линија. Така. И можам да кажам дека во машка конкуренција први беа Србија, второ место освои Турција, трето место освои Франција, четврто беше Бразил. Така. Во женска конкуренција најдобри беа нашите соседи Бугарија. Браво. Училиште. Изненадувачки. Да, училиште од Самоков. Браво. Второ место освоија Грција, повторно нашите соседи. Така. Трето место освоија словенците. Браво. Четврто место освоија Тајпеј. Значи, можем да кажам, така. Тие 4 екипи и петите и шестите екипи, можем да кажам дека беа многу квалитетни и секој можеше да се најде да игра во полуфинале или во финале. Резултатите беа, нијанси одлучува. Така. Значи, нијанси, сепак тоа се ученици. Ке кажам дека, според мене, турската екипа имаше најквалитетна екипа, најкомплетна. Меѓутоа, во финалето, во последните минути... Немаа ден. Не да немаа ден, понесени од публиката. Екипата од Белград, од спортската гимназија во Белград, тука има нивни соученици кои ги бодрија. Иако ќе кажам дека и турците имаат своји навивачи, тие се надминаа самите себе, може би го одиграа најдобриот надпревар токму на финалниот надпревар и станаа шампиони.
Така. Вероятно тесна била разликата, или? Да, Така. до последните 2 минути беше Не се знаеше тесна, кој ќе наизмерично биде се минуваше водството. Така. Меѓутоа квалитетот беше навистина на многу високо ниво. Браво, браво. Радува овој факт, бидејќи сите ние кои сме љубители на кошарката и на спортот воопшто, се радуваме кога спортот напредува, нели, достигнувањето на спортистите не е завршено, нели, ние сакаме да скокнеме повеќе, да истрчаме повеќе, нели, во сите спортови, нели, и добро е што еве се постигнуваат во разни спортови нови рекорди, дека кошарката, одбојката, ракометот оди во нагорна линија, значи тоа е добро за еден спорт. Да, и морам и тоа да го кажем дека освен нели награда за победниците, се избра и најдобри 5 во машки и во женска конкуренција. Први петорки, така? Први петорки, the best 5 или најдобри 5 од првенството. Таа улога ми беше доделена токму мене. Така, вие ги Значи, доделувавте тие награди. Селектирав, браво, браво. Ги селектирав, направивме критериуми кој може да биде во најдобри 5 и навистина ми представува задоволство што на крајот при доделувањето на наградите, тоа го правев јас во женска конкуренција, а немаше никакви приметби. Так. Сите тренери беа премногу задоволни од изборот така. И сите официјални лица исто така беа задоволни, начело со председателот на Светската федерација Петренка и председателот на Српската федерација Желјко Танасковиќ, дека изборот беше токму правиот избор. А Желјко Танасковиќ не треба повеќе да се зборува за него, се знае кој е Желјко Танасковиќ. Да. Познато одбојкарско име не само на територијата на Србија, нели, или на Балканот, туку од светски рамки, нели? Да, секако. А морам да кажам и тоа, дека имавме представник во женска конкуренција, така. Од Кавадарци, Таки Даскалов, и тие постигнаа солиден резултат, освои 11-то место, меѓутоа постигнаа 3 победи и 4 порази. Тоа е тука некаде. Тоа е сепак еден добар резултат. Девојчињата се представија во добро светло. Може би ќе беа неколку места погоре, еден надпревар изгубија минимално. Така да може да го добијат тој. Нијанси беа во прашање. Меѓутоа, јас лично можам да кажам дека сум презадоволен од тоа што го пружија нашите средношколки од Кавадарци. Така треба да продолжат и се надам и тие имат во женска конкуренција. Имавме ли представник во машка конкуренција? За жал во машка конкуренција немавме. Зошто? Па веројатно имавме проблеми со училиштата. Требаше да учествува Николо Карев од Скопје, поради неможност да обезбедат средства. Како второ место на гимназијата во Струмица беше нашата гимназија Јане Сендански, меѓутоа од причини што сите средства беа, од директорката ми каже дека сите средства беа пренаменети за изградба на салата, не може да ги обезбедат тие средства, иако имавме расположение да нашата екипа од Струмица учествува на едно такво првенство. Така, здравје на следното светско првенство. Белгија имаме екипа, така. Да, секако, меѓутоа не треба да пропуштаме такви прилики. Ке кажем, 2016 Никола Карев учествуваше на светско првенство со одбојкарската екипа. Никола Карев Струмица. Никола Карев Струмица. Јас бев тогаш како директор и водач на екипата. Обезбедивме многу поголеми средства отколку сега што треба да се обезбедат. Да се подсетиме со пласман од кој беше? 16-то место од 32 екипи. Супер, златна средина. Да, сепак беше многу голем резултат. Супер. Квалитетот беше на многу високо ниво. Што друго се случуваше во Белград? Освен овој дел, такмичарскиот имаше и едукативен дел, така, каде што сите учесници се запознаваат со ферплей однесување за време на надпреварите. Одлично. Такви предавања држаа професори од Факултетот за физичка култура. Така. Еден мој колега, кој е професор со кој заедно студиравме, Душан, тој ја држеше таа едукација на сите учесници. И тоа е, значи, освен тој надпреварувачки дел, обраќаме внимание и на едукативниот дел. Освен тоа, имаше предавање и за водачите на екипите и тренерите.
Значи, И освен тоа што имате светска организација, пред да влеземе во студио, нешто ми кажав, што се формираше некаква или иницијатива за Европска федерација, така? да, во мај на гимназијадата во Франција имаше собрање за формирање на Европска федерација На училишен на спорт. училишен спорт, каде што председател е избран Танасковиќ, Желјко Танасковиќ. Тоа е добра работа и за нас. Меѓутоа, најдобра работа е што во председателството влезе и Глигор Христов, наш струмичанец. Супер. И тоа е една навистина голема работа и морам да кажам дека ти има првиот состанок го има во Белград. Таму се одлучи наредната година, 2023 година, Македонија да биде организатор на светско првенство како што беше сега, Така. до 18 години за средношколци. Значи, ние ќе бидеме првите Супер. кои ќе организираме едно европско првенство за училишен спорт во Македонија во кошарка. Супер. Може би некој надправа ќе се игра и во Струмица, ама тоа се уште не се знае. Значи, сигурно ќе бидат во Така. Скопје, иако не сме одлучили дали 100% ќе биде во Скопје, меѓутоа ние го добивме Така. организацијата да Така. организираме таков надпревар, Супер. па ќе видиме дали ќе биде Струмица. Ја Струмица затвораме има таа, искуство така. во таа рада, меѓутоа ќе видиме. Ја затвораме оваа убава тема со позитивни импресии со враќањето од Белград. Ви посакувам уште многу успеси во училишниот спорт. Докажано име сте, не џабе сте го добиле тоа место меѓу 8-те во комисијата за кошарка во Светската федерација на училишен спорт. Ова и Струмица треба да се гордее со вас. И да одиме на последната тема, на втора тема или втор повод за овој разговор, а тоа е струмичката кошарка. Повторно Струмица се враќа на голема врата во најелитното кошаркатско друштво во Македонија. Што ќе кажете на таа тема? Па, прво морам да кажам дека После долги години, да кажеме. После 5 години или 6, Добро. повторно се враќаме во првата лига. Морам да кажам дека луѓето кои ја водеа минатата година, што го водеа клубот, направија многу добар резултат со влезот во првата лига. И огромна благодарност до сите кои вложија голем напор да влезат во првата лига. Знаеме какво време беше, без Така. парица, проблеми. Така. Меѓутоа се надминаа самите себе и влегоа во првата лига. Тоа што радува е добра вест што се случи, што влегоа луѓе од Турција, односно наш представник, и се доминантни собственици на клубот, како акционерско друштво. Така. Тука еден менеджер од Турција, добро познат во Македонија. Исто така, тука е нашиот Зоран Николов. Тие се извршни директори и Мартина Струмички Николова. Струмички А зет. од кај ти е жената, од таму ти е родата, Таму нели? ти е родата. Една добра работа, Супер. што нашиот Зоран Николов го убеди. Ако не знаете Односно кој во е разговор. Зоран Николов, тоа е Шилјо. Шилјо. Ти сите како Шилјо Да, го го знаат како Така. Шилјо. Што избра токму Струмица да Така. биде. Подпишени се сите договори со лицето, извршен директор, тоа се борд на директори, тројца, Така. Атила, Зоран и Мартина. Една многу добра работа, Супер. што се надевам дека во однос на финансиите нема да имаме оваа година никакви проблеми. Така. Тие се заинтересирани да правиме млада екипа, да дадеме акцент и на младите играчи во сите категории. До сега имаме некоја бројка од 120-130 Одлично. дечиња во сите категории, 12, 14. почнувајќи мини баскет, 10 години, 12, 14, 16, 18. Не пријавивме, бидејќи имаме некои играчи кои се со 19 години и пријавивме екипа во трета лига, каде што ќе можат да ги покажат своите способности така. и ќе имат можност да играат повеќе. Тие ќе бидат дел и од првата екипа, меѓутоа ќе бидат носители во екипата која ќе настапува во трета лига. И целта, претпоставам, на екипата е најпрвин во оваа прва надпреварувачка сезона после неколку години
во наелитното друштво да се обезбеди опстанок, за натаму претпоставувам за повисок пласман и зошто не враќање на старите добри патеки кога Струмица беше шампион на Македонија, да не се лажеме. Сите мислат дека Струмица освојувала шампионски титули само во одбојка, нели? Во машки и женска конкуренција, но имаме една титула во кошарка и тоа не треба се заборави. Тоа беше 2007 година. Така, и тоа е годината кога гледавме и европска кошарка, кога доаѓаше овде и ЦДВ-та од Загреб и кога ЦДВ-та падна, беше елиминирана токму од Струмица, тоа се убави години, дај Боже, тие убави години, таа ренесанса во кошарката да се надеваме дека така ќе биде во разговорите што ги водев, првичните разговори што ги водевме со представниците од агенцијата. Целта ни е да направиме добар тим, меѓутоа да обрнеме внимание и на младите категории. Така. Во младите категории нема да ни биде приоритет резултатот, туку да извадиме играчи. Така. И се надеваме дека нема да затаиме на тој план. Еве веќе имаме неколку млади играчи кои ќе настапуваат во првата екипа, меѓутоа нема да зборуваме за тоа, бидејќи ни треба многу време. За ова да се договоривме ќе правиме специјална емисија, специјално за кошарката и кошаркаскиот клуб, кој ќе се надпреварува во првата лига. Помошта од градоначалникот е присутна, поддршката значи од општина Струмица. Поддршката е огромна од градоначалникот, супер. Кој ни овозможи да го направиме тоа. Сепак самото име Струмица 2022 година, тоа го даде пас дозволи градоначалникот. Во разговори сме со градоначалникот, тој е запознаен со се. Така да помошта ќе биде. И да не зборуваме повеќе на И таа 8 октомври почнува првенството против Фени. Во Струмица. Супер! Еве ги повикуваме сите љубители на кошарката да дојдат на првиот првенствен надпревар од кошаркаскиот клуб Струмица 2022 и да се радуваме на првата победа, дај Боже, и на многу други успеси кои следуваат. Господин Јанков, ви благодарам за разговорот и учеството во емисијата 15 минути со. Ве држам за збор да направиме поголема емисија, дали со мене или посебно со колегата Вана Трајков, кој е задолжен за спортот во ТВ каналот ВИС, но за доброто на спортот и на кошарката се разбира. Благодарам. Благодарам, Георги, и на вас. Задоволство со вас да се разговара на секоја тема. И мене ми е задоволство со вас да разговарам. Благодарам. Почитувани гледачи, беше тоа емисијата 15 минути со на програмата на ТВ каналот ВИС. До следното издание на оваа емисија. Довидување.